Јас сум Лолита Хасани од ромска националност. Од секогаш сум сакала да бидам адвокат. Од секогаш адвокатурата била голема љубов во мојот живот. Поради тоа имав цел да завршам правен факултет. Уште од мала, уште од 9-10 години знаев дека сакам да станам адвокат, да бидам независна и да бидам успешна во мојата кариера. Толку многу ја сакав правната служба, елегантната облека, што дури кога бев мала, моите родители постојано ги терав да ми купуваат костим, сукња, штикли, шешири, капути. Моите родители од секогаш биле отворени кон моите соништа, кон моите желби, од секогаш биле тука да ме охрабруваат, да ме поддржуваат и да ме мотивираат да продолжам напред со моите соништа. Имам завршено средно образование во правното училиште Васил Антевски Дрен. Имам завршено правен факултет во Јустиниан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Првата магистратура исто така ми е на правен факултет, насока меѓународно право и меѓународни односи. Втората магистратура ја имам завршено во Бриш, во Белгија, одсек меѓународни односи на Европската унија и дипломатија. Тој коледж многу го посакував. 3-4 години се подготвував за приемот во тој коледж, меѓутоа успеав, иако беше еден од најскапите, упорноста се исплати. Така да јас добив стипендија, делумна стипендија за тој коледж, односно огромен дел од студирањето ми беше покриено од самиот коледж. Мал дел требаше да го покријам приватно јас, меѓутоа успеа во тоа. И тоа ме научи дека во животот се се може доколку се има силна волја и силна желба. Мојата кариера почнува од 2012-2013 година, благодарение на моето стажирање во Брисел во Европската комисија. Стажирањето во Брисел во Европската комисија, односно во Генералниот директорат за проширување на Европската унија, вроди во мене нова љубов. Љубовта кон политиките на Европската унија, љубовта кон дипломатијата и кон меѓународниот аспект. Благодарение на моето стажирање во Брисел и новиот пресвртен момент во мојот живот, мојата кариера почнува во Македонија со моето вработување во Министерството за надворешни работи. Навистина не е лесно да имаш голема желба за успех и да мораш да се избориш и внатре во средината, и во надворешната средина, понекогаш и самата со себе. Нели сите ние си имаме некои тешки моменти со кои што и предизвици со кои што се соочуваме во животот. Меѓутоа, упорноста од секогаш била моја јака страна и љубовта. Љубовта кон тоа што сакаш да го работиш, љубовта кон твоите соништа. Покрај моите амбиции, има и нешто друго што ме дефинира во мојот живот. Тоа се моите вредности. Како вредности кои што јас би ги издвоила како мои лични вредности, тоа е мојот личен интегритет, кој што ми е најважно во мојот живот, моето достоинство и нормално моралот. Најдоброто од ромската заедница како вредности, како традиција го имам сочувано, меѓутоа она што јас сметам дека треба да се промени, го имам променето. Мојата мотивација во животот од секогаш може би сум била самата јас на себе. Тоа не може да се објасни, едноставно доаѓа од внатре. Од секогаш сум знаела дека сакам многу повеќе во мојот живот. Многу повеќе од тоа да бидам традиционално ромско девојче. Меѓутоа, она кое што сум сакала да го постигнам и го постигнав, е да не бидам идентификувана како Лолита Хасани, ромка, туку според мојот карактер и според моите квалификации. Од секогаш моите одлуки беа донесени врз основа на мојата не само интуиција, туку на она што јас верувам дека така е, дека тоа е исправно, дека така треба да се направи. Дури да сгрешам, ќе знам дека тоа е моја грешка направена од моите лични активности, лични одлуки, а не грешки базирани од страна на коментари од трети лица. За жал, имам многу стереотипи и предрасуди во однос на ромската заедница. Стереотипи од типот на начинот на облекување, од типот на независна жена ромка дека не е возможно да биде видено, односно кариеристка жена ромка, образована жена ромка, има различни стереотипи и во нашето општество, меѓутоа и надвор од нашето општество. Како млада девојка ромка која што на некој начин руши одредени стереотипи и предрасуди за жените ромки, од мој личен живот, од моето лично искуство можам да го извојам фактот дека еве на пример имам 31 година и не сум мажена, бидејќи одлучив првенствено да се фокусирам на моето образование и да се оформам како зрела личност. Поентата на ова што го кажувам е дека девојките,
жените ромки, но и момчињата роми, младите, првенствено треба да се фокусираат на нивното образование, а потоа, нормално на зрели години, да се склучуваат бракови и се друго што следува во животот. Треба да бидат мотивирани да се образуваат, бидејќи кога човек има образование, го спознаваш светот и си спремен за различни конфликтни и неконфликтни ситуации кои што ќе наидуваат во животот.